Немој да му падне на памет некој да ми се јави зашто не си излегол. Моето право, синдикатот ме повикал, и јас се почитувам на синдикалната. Не сакам да ви правите откој ќе заврши оваа церемонија. Не, откој ќе заврши оваа церемонија. Немој случајно некој да му текнало да тероризира возач, мозач да му се јавува зашто не излеговте, како не излеговте. Сите знаете зашто не сме излегле. Така почна денот кој поради доценењето на плата за возачите ги остави Скопјани без автобусите на јавното сообраќајно предпријатие, единствениот на ниво на целиот град организиран јавен превоз. Дел од Скопјани, поголемиот дел од денот, наместо да користат автобус, одеа пеш. Важно остануваме на ставот. Кога ќе легнат парите и скачаме да возиме. Решението дојде попладнето. На вонредна седница на Советот на град Скопје беше усвоена одлука за пренамена на средство од буџетот за исплата на плати. Ги известиме вработените во двете автобази и веќе сите автобуси на ЈСПС на улиците на град Скопје. Што се однесува до платата, утре на трансакцијските сметки на вработените ќе биде исплатена септемвриската плата. До постигнувањето на решението денот помина во обвинувања. Синдикатот тврдеше за притисоци од раководството, а ЈСП врати дека станува збор за самоволие на 20 луѓе кои ги спречуваат останатите возачи да ги вршат работните задачи. Но целото прашање кое резултираше со денешна блокада на јавниот транспорт е по-комплексно и има сериозна политичка димензија. Директорот на ЈСП, кој од неодамна е на функцијата, го назначи градоначалничката Данела Арсовска, која пак во изминатиот период ја прекина соработката со ВМРО-ДПМН, партијата со чија поддршка победи на ланските избори. Сега таа и незините политики се на удар и на мнозинството во Советот на град Скопје, кој го води ВМРО-ДПМН, и на локалната опозиција, СДСМ. Поради неспособноста на кадрите на ВМРО-ДПМН и нивната градоначалничка, која се занимава само со тендери и провизии, јавниот превоз не функционира. Долгот на ЈСП за само една година е драстично зголемен. ВМРО-ДПМН и Данела Арсовска го заглавија ова јавно предпријатие и јавниот превоз во Скопје го доведоа под прашање. Арсовска да си поднесе оставка бидејќи неспособна ги измами гласачите. Арсовска да си поднесе оставка затоа што ги измами гласачите и свесно го уништува Скопје. Арсовска да си поднесе оставка затоа што покажува неспособност, порача од ВМРО-ДПМН. Но обвинувањето од двете страни одговори градоначалничката на вонредната седница на Советот на град Скопје. Да беше градоначалникот од ВМРО-ДПМН или од СДСМ, сега овие проблеми немаше да ги имаме. Затоа што и досега се доцнало по 5 дена со платата, како што се доцни во овој случај со 5 дена со платата, меѓутоа никогаш никој не правил вакви обструкции да го доведе во колапс целиот град. Само ради тоа што сака да исполнува нечии лични хирови и сака да се осветува. Утре Скопјаните ги немаат денешните проблеми. На улиците ќе има автобуси на ЈСП. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.